Добар ден, драги ученици, добре дојдовте во Е-училница на час по македонски јазик. Јас сум Бурбуќа Алиу, предавам македонски јазик во Основно училиште Истикбал Тетово. Денешната наставна единица ни е за минато определено свршено време или аорист, образување и употреба. Минато определено свршено време, МОСВ, поретко, аорист, граматичко време со кое македонскиот јазик се служи да искаже минато, завршено и заокружено дејство. Со цел да се образува ова време, македонскиот јазик има развиено само четири различни наставки за соодветни лица и две нулти наставки. Образување. За образување на минатото определено свршено време, македонскиот јазик има развиено систем на наставки кои се додаваат на основниот глагол. Наставките кои се додаваат според лица се: за еднина и за множина, прво лице еднина В, прво лице множина ВМЕ, второ лице еднина нема, а множина е ВТЕ, трето лице нема, нулта наставка, а трето лице множина е А или Ја. Со дадените наставки сите глаголи од сите глаголски групи и подгрупи можат да се сменат по лица, па така имаме: од А глаголска група прочита, И глаголска група И раздел прати, И глаголска група Е раздел оздрави, И глаголска група А раздел издржи. Јас прочитав, ти прочита, тој, таа, тоа прочита. Ние прочитавме, вие прочитавте, тие прочитаа. Јас пратив, ти прати, тој, таа, тоа прати, ние пративме, вие пративте, тие пратија. Е раздел оздрави, јас оздравев, ти оздраве, тој, таа, тоа оздраве. Ние оздравевме, тие оздравевте, тие оздравеа. Од И глаголска А раздел издржи, јас издржав, ти издржа, тој, таа, тоа издржа. Ние издржавме, вие издржавте, тие издржаа. Од Е глаголска група А раздел стане, глаголот стане, јас станав, ти стана, тој, таа, тоа стана, ние станавме, вие станавте, тие станаа. Имаме глаголот сотре, јас сотрев, ти сотре, тој, таа, тоа сотре, ние сотревме, вие сотревте, тие сотреа. Јас дојдов, ти дојде, тој, таа, тоа дојде, ние дојдовме, вие дојдовте, тие дојдоа. Од Е глаголска група раздел, од глагол раздел без вокал измие. Јас измив, ти изми, тој, таа, тоа изми. Ние измивме, вие измивте, тие измија. Од промената на глаголите во ова време се забележува дека второ и третото лице во еднина се еднакви и без слична наставка. Основниот вокал не се менува при промената по лице, освен во О раздел од Е глаголска група, каде што наместо О се јавува Е во второто и третото лице еднина. Кај глаголите со раздел без основен вокал, личните наставки се додаваат на општиот дел од глаголот. Наставката Ја се јавува кај глаголите од И група со И раздел и кај глаголите од Е група со раздел без вокал. Употреба. Основното значење на минатото определено свршено време е да се искаже заокружено и засведочено дејство во присуството или со учество на оној што зборува во еден определен момент во минатото. Временскиот период што го опфаќа ова време може да биде сосем кус, пример, погледнав накај него, како и долг, на пример, куќата ја изградија за 6 месеци. За образување на ова време се употребуваат глаголи од свршен вид. Во поретки случаи, обично во народниот јазик има и образување со несвршени глаголи, како на пример, 3 дни леже болен, една вечер спав надвор. Покрај основното значење со ова време може да се означи и идност, услов и современост. Идност: пливајте побргу, бидејќи ве престигнаа домаќините. услов го положив или возачкиот испит до јуни, цело лето ќе шетам по светот. Современост: се наполнија бочвите, дојдоа гостите. Ви благодарам на вниманието и ви посакувам успех.